За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите мисиркини папиети во бел сос. Во тенџере со вода на оган го ставаме телешкиот мозок да се опари. Кромидот ситно го сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Обарениот мозок го вадиме од тенџерето. На мозокот му ја отстрануваме мембраната. Излупениот мозок ситно го сечкаме. Половината од исечканиот мозок го оставаме во сад настрана. Втората половина ја додаваме во тавата на оган. Шампињоните ги сечкаме на парчиња. Исечканите шампињони ги додаваме во тавата. Празот го сечкаме на многу тенки долгнавести парчиња. И исечканиот праз го додаваме во тавата. Чаденото месо го сечкаме на тенки долгнавести парчиња. И нив ги додаваме во тавата. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ја тргаме тавата од оган. Мисиркините гради ги сечкаме на шницли. На даската за сечење ја ставаме првата шницла. Ја посолуваме. Ја наросуваме со мелен црн пипер. Ја покриваме шницлата со најлонска фолија. Потоа ја толчиме шницлата со дрвен чук. Врз шницлата ставаме две лажици од филото од тавата. Потоа шницлата ја виткаме во ролат. Ја зацврстуваме со чепкалка. Истата постапка ја повторуваме со сите шницли. Во тава за пржење на оган ставаме путер да се растопи. Во тавата додаваме и масло за јадење. На загреаната мрснотија ги ставаме ролатите да се пржат. Преостанатиот праз многу ситно го сечкаме. И преостанатата една печурка ситно ја сечкаме. Ситно го сечкаме и преостанатото чадено месо. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме да се пржат исечканиот зеленчук и месото. Откако ќе поруменат од сите страни, ролатите ги вадиме од тавата. Во тавата го додаваме белото вино. Течноста ја процедуваме низ цеделка и ја ставаме во тенџере. Во тавата со зеленчукот и месото го додаваме преостанатиот исечкан мозок. Во тенџерето ги додаваме копарот и хоплата. Мешаме со жица за матење. Содржината во тавата ја посолуваме. Ја зачинуваме со мелен црн пипер. И сосот во тенџерето го посолуваме. Го зачинуваме со мелен црн пипер. Во тавата го додаваме претходно сварениот и исцеден ориз. Со четка ја намрснуваме целата внатрешност на калапот. Го полниме калапот со рижото. Го превртуваме калапот на средината на чинијата за сервирање. Потоа на половината од чинијата ставаме од сосот од тенџерето. На ролатите им ги отстрануваме чепкалките. Ги сечеме ролатите на парчиња. Парчињата мисиркини папиети скалесто ги редиме врз сосот на чинијата. Преостанатиот праз го сечеме на тенки долгнавести парчиња. Со парчињата праз ја украсуваме чинијата за сервирање во форма на тараби. Добар апетит!